Германската амбасадорка во Република Македонија Кристина Алтхаузер денеска при престојот во Кочани најпрвин имаше протоколарна средба со градоначалникот на општината Кочани Ратко Димитровски. По средбата Димитровски истакна: Беше задоволство денеска да бидам домаќин на нејзината екселенција, амбасадорот на Република Германија во Македонија, и ова беше запознавање, ова беше информација за мощне плодната соработка која што ја имаме како општина Кочани со институциите кои што ги има Република Германија овде во Македонија, и се договоривме да продолжиме и понатаму со таквата соработка и оваа соработка да ја прошириме и во други области, освен во оние кои што ги имаме досега. Германските инвестиции понатаму ќе бидат присутни во општината Кочани преку повеќе фондации, но и инвестиции на германски компании. Ja, ich bin heute zum ersten Mal in Kocani. Денеска сум за прв пат во Кочани и ја користам оваа прилика да се заблагодарам кај градоначалникот за многу љубезниот пречек. Ние денеска имав прилика овде да слушнам многу за градот Кочани. Особено сум одушевена од производството на ориз, кој што мене многу ме интересира лично, а исто така разговаравме и за проекти кои што досега заеднички сме ги работеле и исто така проекти кои што и понатаму би можеле заеднички да ги работиме. Разговаравме за проекти конкретно преку германската амбасада за поддршка на изградба на соларни панели за добивање на топла вода во болницата. Меѓутоа, тука постојано течат и постојани проекти преку Германското интернационално друштво за техничка соработка, поранешно GTZ, сегашно GIZ, и евентуални инвеститори германски кои што би дошле да инвестираат во Кочани.